Почитувани, денес во Карпош започнува она што го ветувавме, започнува зелената офанзива. Денес на територија на четири урбани заедници, Владо Тасевски, односно Млечен, Карпош 1, Карпош 2 и Тафталиџ 1, ќе засадиме 113 дрва, висококвалитетни, веќе израснати дрва и иглолисни, односно зимзелени и листопадни дрва. Целта на оваа акција е да го реконструираме и да го освежиме меѓублоковското зеленило, односно запуштените зелени површини внатре во населбите, односно помеѓу зградите, за разлика од друг пат, каде што најчесто се садат дрвореди покрај главните сообраќајници или булевари, решивме овој пат директно во малските паркови, односно меѓу зградите, да засадиме 113 дрвја. Оваа акција продолжува и во наредните десетина дена заедно со градот Скопје, каде што ќе имаме уште едно садење на дрва, а ние ќе продолжиме и на есен со останатите урбани заедници во Карпош. На бетонското сивило одговараме со уште повеќе зеленило во Карпош. Тоа го ветивме, тоа еве почнуваме и да го реализираме. Слободно.